Пречистителната станица во Дојран ќе се реконструира. Општината најавува дека ќе се санира и реконструира системот за пречистителна станица преку Министерството за животна средина. Сакам да напоменам дека разговарано е со Министерството за животна средина, следи и реконструкција на пречистителната станица. Она што е битно за зачувување на Дојранското езеро, она што сакам да го напоменам во овој момент, а и што ќе значи подобар квалитет на водата, зачувување на сите карактеристики на Дојранското езеро, од алги и сите останати својства кои што ги поседува. Градоначалникот на Дојран вели дека се подготвуваат за надминување на вообичаените проблеми со канализацијата во летниот период. Дојран не е целосно покриен со канализација, а постојната е преоптоварена за време на туристичката сезона, кога истата ја користат многукратно повеќе лица. За сега, вели Ангов, ќе се работи на максимална заштита на водата во езерото преку прочистување. Буквално се што е во наши можности, се е преземено, и од решавање на канализационите проблеми, и од решавање на излезот на прочистена вода во прочистителната станица, значи, со помош на одредени биолошки процеси, излегува одличен квалитет на водата, канализационите системи се чистаат редовно, водата еве во овој момент ја решаваме, така што проблемите кои што го мачат Дојран веќе децении, ќе кажам, не години, мислам дека ставаме крај и точка на овие проблеми и конечно можеме да кажеме дека ќе имаме и вода за пиење, но и добар канализационен систем и прочистителна станица која што ќе функционира. Прочистувањето на водата во Дојранското езеро ќе биде поефективно откако ќе профункционира каналот од грчка страна преку кој ќе се испушта дел од водата од езерото.